Извозот во трка со увозот, македонските производи сѐ поконкурентни на странските пазари. И покрај неизвесноста на светските пазари, македонската надворешна трговија добива на динамика, а дома произведеното станува сѐ поконкурентно во странство. Според Државниот завод за статистика, трговската размена во јули е зголемена за дури 17,2% во споредба со истиот месец во 2025, а се зголемува и покриеноста на увозот со извозот, која достигнува 71,3%. Вкупната вредност на извозот на стоки во периодот јануари до јуни 2026 година изнесува 268,9 милијарди денари и бележи пораст од 8% во однос на истиот период од претходната година. Вредноста на увезената стока во периодот јануари-јуни 2026 година изнесува 377,1 милијарди денари, што е за 7,69% повеќе во споредба со истиот период од претходната година. Најголем раст е забележан кај минералните горива, мазива и сродни производи, односно 43,5%. Веднаш потоа се животинските и растителни масла, масти и восоци со 33%. Во извозот и натаму доминираат катализаторите, носечи на благородни метали или нивни соединенија, а кај увозот најзастапени се платината и легури на платина и нафтени масла. Кога се работи за трговските партнери, и натаму најзначајна останува Германија, со која трговската размена изнесува 2,1 милијарда евра. Во периодот јануари-јуни 2026 година, според вкупниот обем на надворешната трговска размена, најмногу се тргувало со Германија, односно 2,1 милијарда, Велика Британија 1,1 милијарда, Грција 751 милион, Кина 655 милиони и Србија 619 милиони евра, земји кои учествуваат со 50% во вкупниот обем на размената. Според податоците, Европската унија останува главен извозен пазар за македонските производи со вкупна размена од 58%. Инаку, во првата половина на 2026 регистрирана е трговска размена од вкупно 10,5 милијарди евра, а извозот е пораснат за 8% во споредба со увозот, кој е пораснат за 7,7%.